Каков е впечатокот по разговорите со гостинот од НАТО? Па добро, во секој случај ова беше планирана посета на Комисијата за цивилна димензија на одбраната при Советот на Парламентарното собрание на НАТО. И во тој контекст средбата беше со Министерството за одбрана, каде што рефериравме за нашите напори и нашите достигнувања по однос на достигнување на определбите за зачленување во НАТО. Вреднувањето од страна на комисијата беа високи, имаа доста прашања конкретни на кои што конкретно им одговоривме и посебно внимание, односно изразија наше мислење околу достигнатиот договор меѓу Приштина и Белград, каде што вреднувањата беа обострано дека тој договор ќе придонесе во реонот да се намалат тензиите. Во тој контекст, како пракса во преговарањето, односно во разрешувањето на билатералните проблеми, ќе придонесе дека во можност да се искористи како инструмент и за Република Македонија по однос на проблемот што го има со Грција. И во тој контекст, мислам, вреднувањето е обострано дека тој пример би допринело и во решавањето на нашиот проблем.